Значи сега, кога веќе се приближува крајот на пописот, на нашата адреса стигнуваат голем број на поплаки од страна на граѓани кои што се жалат дека во нивните домови не се јавиле попишувачите за да ги попишат граѓаните. Ова претставува скандал, бидејќи законот обврзува да се оди во секое домаќинство со цел да се попишат граѓаните. Апелираме до Заводот за статистика да работи, ако треба, и 24 часа постојано за да ја изврши неговата должност, за да ги попише сите граѓани. Притоа укажувавме, значи, ако треба и апелираме и до парламентот да се закаже, не ако треба, па мора да се закаже, за да донесе одлука за да има некои додатни денови, за да се може да се попишат сите граѓани. Притоа укажуваме дека ние како опозиција имавме амандман во јануари месец кога се донесе законот. Нашиот амандман се состоеше во тоа да, ако има граѓани кои нема да може да се попишат до крајот на утврдениот датум, да има неколку дополнителни денови, значи ние предвидувавме дека вакви проблеми, околности ќе бидат реалност. Тој амандман беше одбиен категорично од страна на мнозинството. Е, сега доаѓаме до ситуација да тоа биде реалност, дека ние сме имале право. Значи, затоа апелираме да парламентот под хитно се состане и да донесе одлука за дополнителни денови за попис, за да не одговараат граѓаните законски, пошто нивна законска обврска е да се попишат. Значи, да не остане ни еден граѓанин без да се попише.